Здраво насите, добро дојдовте на каналот Слушај поезија и други приказни. Денес одбележува Светски ден на поезијата и по тој повод ќе ги прочитам следниви стихови што ги напишав неодамна. Буквите танцуваат синхронично. Зборот гради, зборот руши. Има острина и мекост. Посилен е од меч, а некогаш послаб од тишина. Кога стихот сам од себе се раѓа, секој збор си го знае своето место. Тогаш песната го крие недореченото, а го покажува видливото. Зборот гради и дзида, зборот руши и урива. Лага ли вистина бидува, тој што го изговорил, го прогонува. Кога стихот сам од себе се раѓа, молкот се претвора во слика. Буквите танцуваат синхронично, прстите се чувствуваат магично, зборот доаѓа. Зборот доаѓа. Буквите танцуваат синхронично, внатрешниот глас звучи мелодично. Зборот доаѓа, не руши. Зборот доаѓа, гради. Е заклучокот што се појави логично. Буквите танцуваат синхронично. Доколку ви се допадна ова видео, не заборавајте да направите subscribe на YouTube каналов, да не подржите со лайк и не заборавајте да го кликнете дзвончето за да ви стигнуваат нотификации за секое ново објавено видео.